Фокусот на денешната изложба и подконтекстот на целата ова состојба на мултимедијалниот фестивал е дебатата, во која што се фокусиравме како да ја вратиме довербата во институциите и разговаравме со повеќе групи на граѓани кои што се соочуваат секојдневно со проблеми во самото општество. Од дебатата можам да заклучам дека ние се соочуваме со еден голем број на конгломерат од проблеми. Овие проблеми се напластени и се, ако не почнеме да ги покажуваме со прст каде се овие проблеми, може би и овие проблеми ќе продолжат во нашето општество. Генералниот заклучок е дека е потребна и може би најбитниот дел од целата оваа дебата е дека е потребна нова стратегија за образование, за да можеме да тргнеме од основите, каде што и е изворот потекнуваат сите проблеми кои што овие групи на граѓани се соочуваат. Вториот дел од дебатата помина во делот каде што заклучивме дека имаме премногу некомпетентни кадри кои што се поставени на клучни места во институциите и тие одлучуваат за сите судбини на граѓаните во нашето општество вклучително. Затоа мораме да извадиме да заклучиме дека се потребни квалитетни кадри, пред се стручни кадри. А ако збориме за стручност, мораме да го потенцираме и зборот професионалност. Професионалноста не достига кај нас во институциите и затоа мислиме дека во следниот период ќе ги потенцираме сите непрофесионални и нестручни кадри на кои што се поставени на клучни позиции во нашето општество и носат стварно витални одлуки за животот на сите граѓани на крајот од денот. И третиот заклучок е дека ќе извадиме документи кои што ќе бидат концепт предлози и ќе бидат испратени до две министерства. Едното министерство е за труд и социјала, каде што ќе понудиме решенија за центарот за децата со аутизам во Штип, кој што е изработен од страна на стручни лица и кои што се потребни како чекори да се воспостават во првите неколку месеци за да може овој центар да функционира. И вториот документ е исто концепт предлог за измени на законот во информатичкото општество, каде што ќе може да се заштити Република Македонија и со цел од пред се од лажни вести, а другата цел ќе биде да можеме да имаме да стекнуваме доверба на меѓународно ниво, а тоа значи дека ние живееме во глобално село или дигитално време каде што сите информации протекуваат и од заштита на институции, оформување на нови системи, задржување на IT стручњаците во Македонија и возможување да се овој сектор професионализира. Овде мислам на делот за порталите, начинот на кој функционираат и мислам дека и тие треба да бидат вметнати во новиот закон за медиуми да влезат. И така да ќе видиме овие препораки како ќе бидат примени од страна на надлежните и верувам дека ќе извлечат некои позитивни мерки и ќе се надат во за подобрување на свекупното општество во нашата република.